Штипската населба Железничка денес го слави својот заштитник Свети Иларион Мегленски. Утрово стотици верници се собраа на литургија во црквата што го носи неговото име. Богослужбата ја предводеа тројца владики, меѓу кои митрополитот Брегалнички господин Иларион. Во храмот и дворот одекнуваа молитви и црковни песнопенија. Железничка денес славеше во знакот на верата и единството, а граѓаните со свеќа во рака ги упатија своите молитви. Денеска е празник Иларион Мегленски. Живи и здрави, за здравје, за среќа, за мир, благосостојба. Често ли доаѓате овде? Да. Здрави, живот и добра мисла да има. Свети Иларион Мегленски ти даде да посетиме храмот, нека даде Господ сите здравје и спасение. Запалете свеќички, те нели чек да малку присуствуваме. Жителите од населбата и понатаму благодарни што после толку години имаат и тие своја црква. Велат, овој духовен храм е од особена важност, за да и тие ги извршуваат своите верски потреби. Сега немаше и баш убаво што доби сега храм, убаво, на владиката посветено име Свети Иларион Мегленски. Убаво е црквата, многу убаво, средено се, не. Инаку црквата Свети Иларион Мегленски е нова, осветена многу скоро, но за жителите на Железничка таа веќе станува духовен дом и место на заедништво. Во неа исто така се наоѓа и чудотворната икона на Свети Нектарија Егински, пред која секојдневно се палат свеќи и се упатуваат молитви за здравје. За верниците оваа црква не е само градба од камен, таа е символ на вера, надеж и благослов за целата населба.